Здружението на хемофиличари на Македонија денеска го одбележа Светскиот ден на хемофилијата со порака до институциите да обезбедат потребната терапија со што ќе им се овозможи квалитетен живот на 320 заболени од оваа болест за која нема лек. Лилјана Рајчевска, претседателка на Здружението на хемофиличари, вели дека поради немање на фактор за коагулација на крвта, не е направена ниту една ортопедска интервенција кај пациентите кои имаат оштетување на зглобовите и ја потенцира неопходноста од редовно користење на терапијата. Да имаме редовно фактор е многу битно, најбитното нешто. Значи, затоа што немаме фактор 2 години и плюс некој месец, нема ни една ортопедска интервенција направено, затоа што хемофиличарите од 20 и кусур години веќе до 60, 70, сите имаат оштетување на сите зглобови. Дали е тоа лакатни, колена, колкови, а не може да се направи операција затоа што нема фактор за редовна употреба, а не за операција. Ние имаме право на еден нормален живот, да имаме редовна терапија, пошто тоа не е за нас козметика, не е преживување, ни треба за нормален живот, да бидеме живи и да функционираме како секој член на ова општество. Поради неизвршена набавка и нередовна терапија, пет деца болни од хемофилија цела недела не оделе на училиште, вели Сонја Димовска, мајка на 9-годишно дете болно од хемофилија, и потенцира за важноста од квалитетни лекови без разлика на цената. Со редовно примање на терапија, значи, ние немаме компликации. Колку не ја прима? Значи, цела недела ние не примавме. И тогаш има препорака да седат дома, да мируваат, да не настане повреда. Зашто можеше да настане повреда, а он е во тешка форма на хемофилија. Си почнат навремено да си го набавуваат и да не им е во предност, значи, цената на лекот, туку да гледаат квалитетот на лекот на за дечињата, пошто нас, на пример, не не врзува ни една компанија, ни еден лек, не врзува само квалитетот. Ние 6 години, значи, го примавме овој лек, бевме, све ни беше супер, океј, значи не сакаме да го смениме за да сносиме ризици. Значи, еднаш кога сме го прифатиле ризикот, не знаевме на студија што и како ќе биде, значи, со овој лек. 6 години супер и сега наеднаш сакаат да ни го сменат само поради цената. Од Здружението посочуваат дека новиот тендер за набавка на неопходната терапија сѐ уште не е распишан, поради што пациентите ќе останат без неа. Хемофилијата е наследна генетски условена состојба, која се карактеризира со целосен недостаток или намалено ниво на факторите кои учествуваат во запирање на крварењето.